Луда е насловот на новата песна на младата Емилија Ѓорѓевска, која од синоќа го има и официјално својот спот. Милан Миланов Коса се погрижи за музиката, текстот и аранжманот, а Драги Неделчевски е одговорен за видеозаписот. Во целина, имајќи ги во предвид музичарите кои учествуваа во снимањето на песната и спотот, се работи за чисто тетовски производ. Покрај Миланов, во подготовката се вклучени и Лазар Цветковски, Јован Василевски, Гоце Симоновски, Дамир Ибраимовски, женската група Cherry Bombs и уште десетина лица кои работеле на целиот проект да го добие вистинскиот лик. Снимивме песна која по својот ритам и мелодичност ги освои срцата на младите уште на промоцијата. И спотот, што оди заедно со оваа промоција, на вистински начин ја отсликува песната. Сега ме чека напорен пат за промоцијата на композицијата Луда и надвор од Тетово. Ова го вели младата Емилија Ѓорѓевска Еми. Еми беше учесник на македонскиот Идол минатата година и остана во него речиси до самиот крај.